да ми кажеше некој, еве ти норма, ама утре ќе умреш, одма, со две раце ќе потпишам. Не, и ова сериозно го кажувам, и тешко е да разберат луѓе колку е тоа. Ама муабетот е што цел живот знаев дека ја тоа го правам во неоптимални услови. Ја додека го правам, знам дека не се хранам најдобро што може. Мислам, се хранам супер дома, ама знам дека ми фалат суплементи, знам дека ми фалат, знам дека се ги гледам, се продаваат, нема. Тоа е. Опрема, патики, припреми, оди таму тренирај, оди таму трчај, иди у странство, потренирај малце на висина. Јас знам дека тоа постои, ама нема, нема, од каде? Труди се со тоа што имаш. А успат сакаш и софтвер инженер да бидеш. Па испити, па јас знам дека тој што тренира у Австралија не се замара да полага бази на податоци. Сфаќаш? И сега ја терам така, терам, цел живот го терам и у таа смисла сум свесен дека ја уствари никогаш 100% како про неам тренирано. И конечно, на не знам колку години бев, бев у ситуација од џеп да си овозможам се што треба, ко тој на Тур де Франс што тренира. Од витамини до припреми, до точаци, до сати, до професионален тренер од Америка интервјуиран, до, значи, by the book. Тоа е бекграундот. Тоа е првата моја година да јас се осетам како живеам како професионален атлета.